Денеска во Стромица треба да го има долго очекувани од настап Марко Сладкаристика и Тајзи. Па еве, пред настапот се одека до мене, па јас ќе им поставам 2, 3, 10, 15 прашања да видам што прават, како се најдоа Куманово, Скопје, дали со директна линија автобус или со некој тип што од преку руралните средини. Испрекинат барини. Испрекинат. Како се на автостоп се најдов? Те качи, тој беше пред тебе славен. Ја влегов, ние таксија на 6 по 300 денари и четворица се на луѓата и шибата до некој. Да, ја бев у Крива Паланка и најдов за 100 че еден таксист што можеше да ме однесе до Кубманово и стигна тамо и Тајзи излезе. Од една кола чури многу. Значи излага дим од прозор, излага Тајсон кот филм. Па. И така се најавте, така ја направивте дими, джам, така ли беше? Да. И така. А како го најдовте Ферус? Во ромското мало певте или на некој сунет? Не, со Тајзи у кола беа заедно. Да, Ферус свирел. Тој, кој возеше, Ферус или Тајзи? Не знам, брат, ја не бех много у шок бев ја, пошто идев пешки од граница Бугарска до Крива Паланка. А што правиш во Бугарија? Ме интересира бугарски пасош да не вадиш. Некој посредница со тебе да не вадиш? Работев со Роби. Бело Роби, ама црнци носи. Белоробија со црнци, може и така што. Црнки. Добро се. Добро, црнци. Црнки ни, добро, извини. На вистина, како дојде таа спој код ова трио? Еве, тоа беше нормално реалност од сега што ја слушнавте, меѓутоа да го слушнам овој другиот дел така. Замаклениот. Да, Ферус дувал многу одамна, уште јако сум се родил, да он дувал на мојата лене, не се смеѓеш, стварно дувал. Да, шала на страна, Дими Джам е нашиот најнов проект. Многу ме чеш што имам песна пред Свисо Марко, постои со Ферус. Ферус е еден лик што ја искрено му симнувам капа, не ради тоа што го работи како музика, туку ради душата што има и ради енергијата што ја пренесува. Да, па има жена 26 години, не знам, така се кажува. 27 години. Значи, свинјање капа, дечкото има енергија, дечкото. Виж, дечко си го викаме. И публика да си го кажа своето, мислам дека Дими Джам. Мислам, направивте нешто осажување до сега, не видно. Чие беше замислата? Мислам дека на овој младеч од мојата тесна страна, твој беше таа замисла и текст и проект и така на... Ја многу да го сагав да направам песна со Тајзи, ама таа песна да... Да биде поразлично? Да не е нормална. Ја така викам, да не е нормална, да има многу нормален и рамен пат. Што ќе може да се изгази и да се оформи. Целиот филм е тоа што го најавме Ферус како... Има што да се замагли, све е замагла. Целата ствар е тоа што ја мислам дека ја и тај взимавме гениална идеја и взимавме као пример гениален лик и гениална фигура. Ја човек кој што на некој начин беше заборавен, може он да се беше, брат, неговиот прв албум е 71-ва, брат, или 68-ма, некоја таква шема. Млад, Ферус, млад. Ставот, стилот, телото му е буквално исто. Се буквално. Исто. Значи, иста да шема со коса таков, келјав од 20 години валјда, овде, и он е, јако што сум чул, а и вие овде имате многу добри струмички
дувачи, тоа е стензичарина. Да, да, од источна Македонија потекуваат најдобрите. Много добри, да, да, тие што се од гушеви, джамбо, гушев. Еден куп презимиња што не ги знам, да, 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 ми, мислам што не ги знам, ги знам, ма сега у моментот не можам да се седу там. И јас од партије сум чул дека оне убедливо најдобриот old school дувач и решивте да го решивме најјаката ствар у Европа и у свет да ја ставиме и да ја земеме ради тоа што ни е пред очи, треба да ја цениме и плюс е таков као лик и треба да го опееме и да го отсликаме тој лик, знаеш. И успеавте на доста добар начин, тоа го направивте на доста специфичен, песната стана за брзо време голем хит и веќе почнавте и заедно настапувате на концерт, па имавте и во Дојра на еден таков концерт, поминам, иако времето беше лошо. Јак сум гостен на концерт на Тајзи, значи Тајзи сега ќе има на 29 ноември во универзалната сала. Прв негов концерт и единствен македонски концерт. Што кажам ја за твој концерт, брат, кажи се ти да ти. Навистина беше доста интересен концертот, имаше навистина позитивна енергија, успеа ти да го направиш тоа и беше изненадување да бидам реален, затоа што малку скептично ги гледа работите на почетокот, ајде сега Тајзи вчера се појави, ајде како што ќе биде. Меѓутоа на крајот гледа на сцената, не? Да, на сцената беше баш како што треба. Ти соработуваш со него, направи еден голем хит, така на некој начин ти го трасираш ова момче твојот пат кон славата, ако можам така да кажам, се надам дека можеби и мене. Имав едно интервју, имав едно интервју со Маријан Георгиевски. Ми вика, ми вели, слушај, ми вели дека емисијата нова ви е гледан затоа што ја снимивте интервју со Марко Сладкаристика. Е така ми каже. Да, се сеќавам дека и овој Сладкар го имат интервјуирано во Шанг. И по тој е позната емисијата. Тоа е многу, многу фидна. Стана многу популарен и познат. Ајде да се сликаме некој да не слика тука. Само сакам да ја пофалам Струмица, бидејќи имам можност, тоа е еден од моите најдраги настапи во животот, така и ќе остане. Се надевам. Се си во Струмица, тоа го кажу затоа што си тука или кога ќе одиш во Битул, ќе кажеш дека таму ти бил. Не, тоа го кажам на многу портали и медиуми дека е еден од моите најдраги настапи, бидејќи настапи пред не знам, 50-80 000 луѓе, мислам дека имаше така. И Петър Божинов ја знае точната бројка, ќе го поздравиме, тоа е тука некаде. Значи, твојот почеток беше заедно со Скипи, така? Па да, почнаме пред тоа, имав рап група од Куманово. Меѓутоа со таа вашата заедничка песна. Да кажеме моментот, да. Беше вистинската експанзија на твојата кариера. Ајде да кажеме. Од едно младо момче од Куманово, успева да направи нешто што ќе го слушнат и ја мислам дека тоа е само почеток. Ја мислам дека и ова сега што го правиме е само почеток на нешто што би го правила, тоа секој имаше почеток и овој човек овдека имаше почеток, па еве сега до каде стасан. Еве камера регистрира до каде стасан. А многу мина си јас очекувам и од него уште многу многу повеќе. Па по нормално дека треба да се очекува, тоа е што тука почна. Млате, ајде на здравје. Живи, јас... здрави. Шон Ферус сега на 60 прави песна со нас, замислите ние кои ќе имаме 60 здрави. Ние правиме песна ако правиме музика, тоа ќе биде. 8 со некој тамо за нешто. Што ќе биде смешно. Нешто друго што нешто друго ќе има измислено. Некој Снуп Дог и Уиз Калифа. Многу ми велат дека имаш сличен глас со вокалот на Сарс. Некој ти го има кажено. Не дека има некоја голема сличност, искрено. Има. Добро, тебе ако ти има некој. Не на мене, не, јас ми кажа, па слушам, па да, тука е дечко. Ајде да кажеме дека има не ми смета, да ги копира, меѓутоа има слична боја некој. Да, да може. Не знам, ако ја имам слична боја на него, тогаш имам слична боја на Шон Пол, Шон има слична боја на Боб Марли.
Боб Марли има слична боја. Знаеш, слична боја, ние сме луѓе. Истинкур за тие сините, Бабелан. Няма да сме, Сарса е една група која многу ја респектира. Исти звук. Сарси Дубиоза и Кирил Джайковски се... луѓето што мислам дека се за мене се најдобри моментално на Балканот. И мило ми е што ме споредуваат со такви бендови луѓе, а искрено не дека сакам да копирам нешто, сакам да се останам свој. Не, не, не свој. Мислам за копирање, меѓутоа да, слична да боја. Наша лефија, да, али ништо лошо во тоа не гледам. Мислам позитивно, да, да. Во секој случај. Дечкото е многу добар, има слична боја како SARS и ајде да услушаме колку би му лежело заедно да направат некој си заеднички проект, меѓутоа ти го превари SARS, направи заеднички проект со Сладкар, мислам дека тоа беше уште подобро. Голем концерт. Да. Скопје. А тоа имате тоа... намера нешто повторно заедно да направите, нешто се кова некоја идеја. Здравје, зашто да не? Здравје. Си работиме заедно на песни никога што се видиме си работиме. Работиме ја и он на вториот албум, па што он цело време мене фали, ја да го пуфалам него дека он понапорно работи од мене за авто, за неговиот трети или четврт албум, трети албум. И ваден на едниот четврт. Така. И те Стаса и те Стасо, па боле. Па тонки ме през Стаса и цели ме на тој, тоа е. Е сега во првото интервју што го направиме рече дека пишуваш текстови и сето тоа го прави за пари и дека си голем паролюбец. Знам дека имаше некои луѓе на кои што ги пишуваше текстовите заради пари. Ја главно све бран за пари, знаеш? Паролюбец. Више го имам тежок паролюбец. Тежок паролюбец. Да, да, да. Главно све бран за пари. Дали тоа значи дека му ги земаш парите на овој младич овде кадо мене? Од джеб му ги земам. Иде, кажи, кажи. Од джеб му ги земам. Пака он која ќе лезне да спие и ја фап од джеб ги земам. Ви благодарам многу и ви посакам успешен настав. Толку доста, ами мислам дека... Ами сладна ке мисла, да дека му ги земам од джеб. Па не, па не, каже некоја баба, ви ги овој куќи. Дечките треба да има пари за од джеб. Деде, стани покажи дека стварно на вистина ти е празен джебот да суверат гледачите кои ви човек ги собира твоите пари. Маме, не ги зијам од джеб, се шали ме ово. Се шали ме, бе. Нема бе, сиво, не зиме пари. Абе, шо, ќе ги зиме? Викам, немој бе Симо, не им сечи на луѓето, толку години се ги огледувале, не, шо ги јавам, ќе ги сечам, скрши му се бичкијата и си отидам. Thank you.
Чао, јас сум Тајзи, се гледаме на некој шанк во звездениот град Струмица. Ве сакам, луѓе, чао, чао. Здраво, јас сум Марко Слаткаристика. Се гледаме на шанк да пиеме у Селек. Тоест, шо Селек, бе? Абе, шо шанк, бе? Абе, шо, бе? Абе, шо ќе ги сечам, бе?